Дека штипјани се домаќини, се гледа и од денешниот пример на нивниот однос на штипскиот пазар. Сите кои денеска се најдоа пред камерата и микрофонот на телевизија Стар се едногласни дека сѐ уште е релативно рано да се размислува за подготовка на зимница, но везените пипирки ќе мора да се купат и соодветно подготвуваат, затоа и тие се најбарани денеска. Пипер да нанижат додека има сонце, да се суше. Пипер за нижење нешто можеби, ама нема го и него уште доволно. Кој пипер е за нижење? Па тај што не е многу мокар, да речеме, везен што го викат тука некои. Време е, па ќе снема пипер. Што се зема? Везени? Пипер, патлиџани, да прават зимница, ако сакат. Па прас кој сака. Ова е тој везен пипер за кој што зборуваат нашите соговорници и кој што е прв на листата во подготвувањето на зимницата за оваа сезона. Иако велат дека е мошне рано за подготовка, сепак очите се вперени токму во овој, како што го нарекуваат тоа, везен пипер, односно лут пипер, и кој што треба уште сега да се набави. Тезата на граѓаните за везените пипирки ја потврдуваат и пазарџиите. И времето е точно сега за сушење на пипер везен. Значи, тоа е реално. Цената е, можам да кажам, реална у вакви услови, у вакви суши. Така да, слободно нека зимат, оти ако малку почне времето да се мене, не може да се сушат, почне да малосуват. Па види, везените сега веќе истекува рокот за нижење, што значи се сакаат за нижање, а не за зимница. Зимница е после друг бран, а сега е за нижање. И затоа сакаат да искористат сонцето за да може да се нижи. Од друга страна, за разлика од минатонеделниот пазарен ден, денешниот петок не носи кој знае колкави големи разлики во цени и понуда. Па пазарот си увек исти. Сите гледаат едни од други, колку е цената, толку продаваат и ова. Има кај некој малку, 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 не За разлика од минатиот петок? Па, подобро е сега, подобро е. Подобро е. Подобро е, немаше пазарот, да. Подобро. Подобро и свежо и време. Да, свежо е време. По кои цени денеска напладне се продаваа оделни производи на пазарните тезги? Компир 25 денари за килограм, пипер 60, круши 100, лимон 100, краставици 60, бостан 12, кромит од 40 до 50, домат 50 и диња 25 денари за парче.